Училница претворена во возен парк во кој секое дете има своја безбедна зона. Вака ја опремиле училницата на едно второ одделение во Основното училиште „Никола Вапцаров“ во Струмица наставничката Билјана Гунова и родителите на децата од нејзиниот клас, за малите ученици да уживаат во училишните клупи. Значи, оваа идеја ја гледав некаде на интернет, беше слична и си реков, ајде, зошто да не пробам да направам нешто? Значи, секое возило претставува одвоено катче на децата од друго дете. Тоа значи дека треба да држат растојание и дека не треба да седат, туку само треба да седат во своето возило. И мислам дека беше доста интересна идеја. Дел од родителите дојдоа и ми помогнаа, значи го работевме три дена и мислам дека излезе на крај супер. Децата имаат и посета од лекар, за да им објасни што претставува вирусот COVID-19, како се шири и како тие можат да се заштитат. Еве ги нивните одговори. Треба да се заштитиме од корона со тоа што ќе ги дезинфицираме раците, ќе носиме маска, ќе носиме визир и ќе ги миеме раците често. Така. А како треба да се однесувате во училиштето, во училницата? Да носиме маска и да држиме растојание. Треба да носиме маска и да си ги миеме раците. А како ќе се дружиме со другарчињата? Оддалеку. Далеку. И дали вие тоа веќе го правите тука во училиштето? Да. Со миење раце често, со сапун и турење дезинфекција. Така. И вие дали веќе почнавте тоа да го правите? Да. Наставничката ве потсетува? Да. Да носиме маски и да се туриме дезинфекција и 2 метра да сме оддалечени и да не се поздравуваме и да си ги миеме рацете со дезинфекција и да си ги миеме со вода и сапун. Денеска е Светскиот ден на учителот. За Гунова, ова е професијата која што ја препознала како свој повик уште во студентските денови. Уште кога стапнав на факултет, морам да признам дека уште првиот ден на пракса си реков, ова е за мене работа. Значи, нешто најсвето. Не знам, јас многу си ја сакам професијата, вие ме следите нонстоп, знаете што сѐ работам и едноставно мислам дека друго не ни можам да работам. Во знак на сеќавање на 5 октомври 1966 година, кога е усвоена препораката на Меѓународната организација на трудот и на УНЕСКО во врска со статусот на учителите и наставниците, во 1994 година овој ден е прогласен за Светски ден на учителите.